Вработените по ранковен договор се уште седат дома и добиваат плата. Ги чекаат резултатите од систематизацијата, но и нивната прераспределба во институциите. Министерот за администрација Манчевски бара конечните информации да ги почекаме до следната недела, кога предлог распределбата треба да помине на владина седница. Состојбата со државната администрација не е за поздравување и потребни се итни промени, вели Манчевски. Ко држава, политичката криза, заробеността на државата, користењето на јавната администрација за политичките или притисоците што се правеа врз неа, ги дала овие резултати. Мене многу повеќе ме интересира следниот извештај кој што ќе се однесува за период од 1. јуни 2017. Задолженоста и лошата финансиска кондиција на државните институции е еден од главните проблеми со кои се соочува земјава. На почетокот на мандатот како министер за финансии, Тевдовски во јавноста ја објави состојбата на државно ниво. 10 месеци подоцна тој вели дека е направен најавуваниот софтвер кој треба институциите да го полнат и од средината на годинава ќе има нова појасна слика за финансиските состојби. Очекувањата се дека точната бројка беше 363 милиони евра на сите во системот, дека таа ќе биде намалена бидејќи ние преземавме активности за плаќање на тие обврски. Не може да има вистинска реформа во администрацијата бидејќи нема политичка воља, вели професорот Давидковски. Според него, министрите иако се млади, се гледа дека сакаат да направат нешто. Сепак, како што вели тој, на ниво на влада нема интерес за реформи. Кога ги слушам младиве министри, ми доаѓа да заплачам. Сите кои кој ќе дојде нова власт, кажуваат ова ќе правиме деполитизација. Првите активности 10 месеца. Топ менеджмент. Каков топ менеджмент кога првите директори што ги избравме, веде директори ја утнавме работата. Која стручност и компетентност, кој конкурс? Бројот на административци беше една од најголемите мистерии во времето на владењето на ВМРО-ДПМН. Најголеми критики беа упатувани за рамковните вработувања, за близу 2000 лица кои земаат државна плата, а седат дома. Бројката од 130.000 вработени во државните и јавните институции лани ја објави ресорната министерка Марта Арсовска-Томовска. Сега тој број според регистарот не се совпаѓа со наодите на незиниот наследник Манчевски.